Видете ја убавината. Имам еден драг роднина, добар семеен човек, со високи идеали, одличен во тоа што го работи. Тешко е да се најде маана кај него, но јас најдов. Прекрасен пролетен априлски ден. Сонцето силно свети, но не е премногу жешко. Со братучетот и другите двајца пријатели се наоѓаме на плажата во предградието на Атина. Луѓето шетаат, трчаат, а други ги шетаат кучињата. Некои пливаат, а некои спортуваат. Тоа е прослава на животот. Се изгледа хармонично, како диорама со минијатурни фигури каде се е толку неверојатно совршено. По тој ден сцената на вистина беше совршена. Бевме таму неколку часа и одлично си поминував. Тројцата, не и четвртиот. Погодете кој? Тројцата го гледавме прекрасното сино море и околината, но не и мојот браточет. Ние гледавме пред себе, а тој гледаше во луѓето кои што лежеа на кебињата. Ние ги впивавме брановите, а тој мајонезот. Вниманието му беше одвлечено. Колку повеќе се задоблавочуваше, толку постигнат беше. Фокусот може да вдахне живот во вас или да го украде од вас. Успех е да поседувате тоа што го посекувате, но среќа е да го посекувате тоа што го имате. Повеќето од нас не го сваќаат вториот дел. Не сваќаме бидејќи немаме соодветен фокус. Не сме сватиле колку сме среќни што ги имаме двете раце и двете нозе, што имаме глас да бидеме слушнати, како и уши за да слушаме. Колку сме среќни што живееме во демократија, каде што можеме да кажеме се што сакаме и кога сакаме. Не постои таква работа како објективна реалност. Има само субјективна реалност каде секој човек ја гледа сопствената. Порано филмовите се развиваа во темна соба. Таму делува фокусот. Таму се додава боја или се бледнее. Таму се осветлува фотографија или се затемнува. Таму фотографијата се прави јасна или замаглена. Фокусот може да се нарече мускул, може би и најразвиениот, но тој е најважниот од сите мускули. Тој ја одредува вашата среќа. Тој го одредува вашиот живот. Се живееле некогаш двајца луѓе кои што продавале чевли. Дошла до земјата каде што луѓето оделе босоноги. Едниот заминал. Овде не купуваат чевли, рекол. Другиот останал. Овде ќе се збогатам, рекол. И се збогатил.